Со години прочистителна станица, решавање на сите проблеми, ама не се решава. Еве ги, проблемите се тука. Јас може да кажам слободно дека тие што направиле до сега немаат право да зборуваат. Нивните дела нека си зборуваат. Што направиле? Делата ќе зборуваат, тие нема што да зборуваат. Тоа е вистината, граѓаните тоа го знаат. Така да, го решиме и тој проблем со прочистителна станица, модерна, бидејќи Европска Унија веќе ги бара европските стандарди. Ако сакаме во Европа, мора да ги исполниме тие стандарди. И тој проблем ќе го решиме. Со водата проблем има Тетово. Тетово, значи, има водоводна мрежа, Тетово има водоводната мрежа му е стара негде над 70 години. Ништо не е променето. Секој ден има кварови, пукање на цевки. Се зауставува водата за пиење на луѓето. Создава дома проблеми. Водата е неопходна за пиење, за перење и за други работи. Може болести да фатиме од тие цевки. Може да се разболат деца, ние, возрастните и така натаму. И тој проблем, исто имам проект, ќе го промовирам кога ќе треба. Така. Ќе го видат тетовчани, сите овие проекти, ќе ги објавиме. Тие проекти, јас, доколку ми ја дадат довербата, ќе ги реализирам 100%. Се надам дека и ние ќе го видиме. Ќе го видите вие.